Повеќе децени граѓаните од улицата Основно Штип ќе добијат канализациона линија. Нивното барање, како што велат, до сега не се нашло во дневниот распоред на работа кај предходните општински гарнитури. Во е нешто у толку време што првпат добиваме канализациона мрежа. Тој не да е добро, предобро е. Со поставувањето на линијата се анулираат досегашните субстандардни услови за живот на штипјани кои живеат на овој дел од улицата во населбата блок 70. Се работи на изведба од 150 метри канализациона мрежа на улицата Аснум, односно од потекот од броевите од 80 до 120. Инвестицијата кошта од прилика процената вредност околу половина милион денари, а ова е горшлив проблем кој што го има овдешните жители долги години. По нивно барање ние го ставивме во програмата и моментално го изведуваме. Вакви и слични градежни интервенции ќе имаја на други локации во градот, најави градоначалникот Иван Јорданов. По завршување на улицата Астом ќе се префрлиме заедно со јавното комунално предпријатие на промена на водноводната мрежа на улица Јосиф Ковачев, исто така промена на канализација на дел од улица Солидарност. Се со цел, како што најавивме, нашата цел е да вршиме реконструкција на застарената канализациона и водоводна мрежа на сите делови од градот, но и поставување на нови линии кои што досега никогаш ги немало.